Чест ми е што ние како семејство сме првите за проектот кој што го организира владата со Агенцијата за катастари за категорија на граѓани по било кој основ не го запишале правото на сопственост, а со исправна техничка документација. И јас за тоа се информирав преку медиумите, дојдов во катастарот во Прилеп, од вработените на шалтер ми беше објаснето кој документација треба да ја приложиме и по доставувањето на документацијата од наша страна се потполни пријава без никаков надоместок. Еве, имаме чест да си го добиеме елаборатот бесплатно. Според член 1, значи, во катастарската евиденција можат да поднесат барање оние лица, оние граѓани и правни лица кои што поседуваат градежно-техничка документација која е со важност до 1999 година за катастарската општина Прилеп. Значи, да појаснам, не можат да поднесат барања за премер и изготвување на геодетски елаборат оние лица кои што поседуваат градежно-техничка документација, но после тоа имаат пресуди, договори, решенија, значи за тие случаеви не важи. Значи да имаат важност, односно само да поднесат градежно-техничка документација. После тоа да нема последователни промени. Апелирам да го искористат истото, затоа што владата мисли на граѓаните и пред се увиде дека голем број од граѓаните поседуваат стара градежно-техничка документација, која што ја немаат донесено во катастарот и поради изготвување, односно геодетски елаборат што треба да го прават во приватните геодетски друштва.